Нашиот образовен процес е далекосежен и многу обсежен, меѓутоа јас на вистина зошто овие работи ги вклучувам и самата се вклучувам, меѓутоа и учениците, затоа што се водам според некоја директива или ете насока која ми вели дека не секоја училница има 4 ѕида, односно не треба да ја сфатиме училницата само како ова училница училишната како место каде што се стекнуваат знаење. Учениците можат многу повеќе да научат и надвор, секако во комбинација со она што го учат од книгите. И ете јас сум еден од тие професори кои што не го земаат само учебникот кој што е напишан за потребите согласно годините нели на учење, не го земам само учебникот како ресурс, туку излегувам малку пошироко, малку повеќе пошироко, и учениците многу сакаат да се вклучуваат во такви воншколски активности. Јас се надевам дека ете скоро, секогаш најавуваме реформи, дека скоро во тие портфолија на учениците кои го докажуваат нивниот капацитет ќе влезат и ваквите работи, затоа што не се секогаш само оценките мерило за способноста на ученикот, некогаш во некоја оценка може за жал да се погреши и со тоа да се смени насоката на движење на ученикот, на возрастниот човек во иднина, оној кој ќе биде носител во општеството. Јас навистина сакам во лекциите да внесувам нови материјали, нови начини и аспекти на гледање. Ете, професор сум по македонски јазик и литература и за мене е многу важно, например, еден писател да го сватат како човек кој што е ист како нас. Меѓутоа, самиот си изградил капацитети со тоа што си го зголемил видогледот понатаму и постигнал она што ние денес го примаме од него. Значи, да не гледаат како на нешто недостижно, како на гени, затоа што сите можеме да бидеме и Ајнштајн, и Достоевски, и Толстој, меѓутоа мораме да се трудиме на учениците да им внесеме различни аспекти на гледање. Па дури да имаме и моменти кога не критикуваат, или кога ни наоѓаат грешки, или застарени информации. Тоа е најубавото за наставникот, затоа што она што ние сме го постигнале со нив, го гледаме сега делумно преку оценките. Она што ќе бидат тие во иднина е нашата награда, ете, за животот.